Значаен археолошки наод во Охридско-Струшкиот крај. На локалитетот Корошишта биле пронајдени вредни златни предмети кои се ископани од приватен имот, каде била пронајдена гробница на маж и жена кои биле дел од аристократијата. На локацијата биле присутни видни археолози, кои велат дека досега не виделе ваков пронајдок. Предпоставуваат дека на местото живееле луѓе од елитата пред многу векови. Во медиумите протекува информација дека има и златна маска. Јас нема да речам за жал дека нема. Има многу повредни наоди од златната маска. Впрочем, и во Требеничката некропола беа откриени 13 богати погребувања, има само 4 маски. Тоа значи дека не мора во секој гроб да има златна маска. Меѓутоа, овој надградник, златната дело, златна рака, златните прстени и сите други останати наоди покажуваат дека покойникот кој е погребан таму и гробната архитектура, повторно ќе ја споменам, бидејќи е импозантна, 7 метра должина со 4,5 метра ширина, тоа е ги надминува сите досега познати архаиски некрополи во Балканот. Министерот за култура Зоран Лјутков, кој денеска беше да посведочи за ова значајно откритие, рече дека биле регистрирани 80 пронајдоци од огромно значење. Смета дека ваквите артефакти дополнително ќе влијаат за развој на културниот туризам во земјава. Истражуваниот локалитет на ова место представува некропола од архаискиот период, 6-тиот век пред Христа, која по многу нешта наликува на далеку познатата Требеничка некропола. Инаку во рамките на гробната целина регистрирани се околу 80 наоди, кои денеска дел од нив се пред нас. Овие наоди не само што се од посебно значење за научниот и културниот аспект на истражувањето, туку ја надополнуваат и сликата за нашето познавање за културно-историските и обштествени прилики во регионот. Последните археолошки пронајдоци во Охридско беа во април годинава. Откако истражувачите тогаш открија монументален сакрален објект од раното христијанство.